13. maj 2019. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Добра вечер, почитувани гледачи. Квадрички од Сове, денеска ја одржа редовната 24. седница. Еве го извештајот. Советот на Обштина Кавадарци во рамки на денешната 24. редовна седница донесе одлука за субвенционирање на граѓаните кои ќе набават енергетски ефикасни грејни тела. Оваа одлука е во насока на досегашните мерки на Обштината за намалување на загадувањето во Обштината. Едногласно беше донесена одлука за кофинансирање на изградбата на скейт парк со 7 елементи и уредување на пешачки и велосипедски патеки. За приоритетен беше избран проектот подобрување на инфраструктурата и енергетска ефикасност во Средното Обштинско земеделско-шумарско училиште Ѓорче Петров. Едногласно помина годишниот извештај за постапување со отпад по програмата за управување со отпад на територијата на Обштина Кавадарци за 2018 и програмата за управување со отпад за 2019 година. Советот со одлука ги прифати донациите за реконструкција на фонтани од компанијата Кожувчанка и реконструкција на фонтана од Кодинг Горска и дрвени столици од компанијата Јами. На денешната седница едногласно беше усвоен извештајот за работењето на јавното предпријатие за стопанисување со спортски објекти Мито Хаджи Василев Јасмин, а се донесе одлука и за давање под закуп на градскиот базен по пат на електронско надавање. Се одлучи да се отпочне постапка за доделување договор за јавно-приватно партнерство за објектот Ла Луна и за реконструкција и уредување на градскиот базен. Градоначалникот Митко Јанчев пред советниците информира за донациите кои минатата година ги доби Обштината од кавадарички компании. Рече дека лани биле донирани материјални добра во висина од близу 26 милиони денари, а и годинава за првите месеци се бележат донации од околу 10 милиони денари. Јанчев информира и за повеќе тековни проекти кои се реализираат во Обштина Кавадарци. За кратко време започнува реализацијата на програмата за комунална изградба во местните и урбаните заедници, согласно сите барања што се доставени до Обштината од граѓаните. Во делот на аплицирањето за велосипедската патека за Мокриште, сме во завршна фаза на подпишување за договор во јуни месец, ќе почне да се гради негде јули-август. Скейт паркот кој ќе го градиме во спортски... Патеката пешачка се финансира од Агенција за руарен развој по две поднесени апликации и исполнување на самите услови за апликации. 15 милиона денари преку Плански Вардарски регион и 15 милиона денари директно на наша апликација од Обштина Кавадарци. Второ, преку тие агенции за руарен развој и Светска банка имаме искористено уште 20 милиона денара веќе одобрен проект, а тоа е проектот за село Сопот, комплетна реконструкција на водовод и атмосферска канализација, кој што се распише брзо да се почне со работа. Тоа се така од покрупните проекти. Во меѓувреме, некаде на околу 2 милиона евра средства би требало Светска банка да добиеме за регионални и локални патишта. Тука сакаме да оставиме патот на кај Дисан, за од наша страна не смееме да аплицираме од територија на Обштина Негодино. Мислам дека проектот е готов и дека ќе го аплицираме. Скейт паркот, кој ќе сакам да веќе го изгласиме да го направиме спортскиот центар Јасмин, тоа ќе ни биде комплетна донација со мало кофинансирање. Мисля, чини дека беше донација од не Јапонска амбасада, него од Норвешка амбасада. Исто од Шведска амбасада имаме апликација за сумарско училище за фасада и за кров, да се замени со енергетска ефикасност, тоа е по 4 милиона денара. Нема да имаме кофинансирање таму. Значи ние носиме одлука за можност за кофинансирање, али според проектот и сите услови мислам дека ќе биде во целост од донација. Колекторот кој ќе треба да го изградиме до после Марена од Министерството за животна средина ни одобрија денеска го потпишавме договор од 5 милиона денара, вкупната инвестиција е 20, со прв ребаланс ќе бараме средства уште 15 милиона да го завршиме оваа година до крајот до после Марена. Очекувавме повеќе, меѓутоа заради обемот на потребите на Министерството за животна средина ни одобрија само 5. Градинката во село Марена очекуваме да ја пуштиме за 2 до 3 работни недели. Во село Возраци е исто така отпочната со реконструкција градинката. Они е крупни општински градски проекти, да ги наречиме, како асфалтирање на повеќе улици, булевари,
отпочнување на изработка на анот за паркинг, отпочнување на соработа на новото пазарче кај новиот суд, се веќе сите во одмината фаза и отпочната фаза, вклучувајќи и Северен булевар и сите други. Западен булевар треба со оглед на временските прилики од среда четвртот да почне се асфалтира и да го завршиме за две недели. Сакам да напомнам тука еве да ги информираме и жителите и граѓаните на општина Каваци, нормално и вас како советници, дека комуналната изградба по однос на урбани местни заедници од кај 25 мај ќе почне интензивно. Значи сите фирми веќе се воведени во работа и се шиеме по селските средини и по урбаните средини, градски и приградски, е комплетно завршени договори, некде околу 85 милиона денара, сите во процес и треба да отпочне од 25 мај со интензивна изработка. Тоа се тротоари, реконструкции на улици, асфалтирање, водоводи, потребите на граѓаните, меѓу кога што вас помнавте е советниче и ова уличка за пристапност на тоа семејство. Моли? Значок е од исто. Домот треба да се покрие, значи се што е ставено во програма, значи 100% програмата која што имаме по местни урбани заедници е тендерирана, распишена и ќе се заврши. Тоа што го бараа жителите, што одевме по урбани заедници, ништо не иземавме, комплетно 100% ќе го завршиме. Тука сакам да ја спомнам Винската куќа, исто преку Плански Вардески регион ја апликиравме, добивме 6 милиона денара грант, 3 милиона денара наше учество, тендерот треба да биде за 15-20 дена во постапка и да се почне со работа на Винска куќа да стане Вински регионален музеј. Ла Луна и градскиот базен, како што ги спомнавте, физибилити студиите се во процедура и ќе се течат понатаму да ги завршиме. Мислам дека во тој дел ќе имаме голема отскочна даска во делот на дигитални проекти кои ќе да ги завршиме. Единствено ни останува како покрупен проект и од она изборна програма која што имавме, да отпочнеме со работа за градскиот пазар. Градскиот пазар, средства делумно и има обезбедено, проект имаме, единствено останува урбанистичкиот план кој што имаме во тек, во процедура, имаме приватен инициатива за измена, некаден за месец дена да го завршиме. Морам да спомнам дека денеска и со Министерство за транспорт и врски бевме во комуникација, генералниот план кој што и од предходниот мандат 3 години го работеа, одминатата недела е веќе во Министерство за транспорт и врски комплетиран и се надевам дека ова недела ќе дојде до негово имплементирање, одобрување и да може да има Каваци веќе нов генерален план. Со тоа ќе ни овозможи новиот развој на општината да биде во поголем развој и да почнеме со правење на нови детални планови, пошто многу и фирми и физички лица чекаат на тој проект за да го завршиме, за да може да има поголем развој. Тиквеш кога стани улицата исто преку Светска банка добивме грант од 3,5 милиона денара, тендерирано до завршен тендерот треба да се почне со асфалтирање. Така да мислам дека една урбана изградба ќе имаме убаво во Каваци, која што ќе придонеси за поголем и подобар углед на самиот град. 850 000 евра имаме за реконструкција на Дешка Тошева со два краца на краци на Галишка ми се чини дека улица. Тој тендер е завршен, таму е консорциум со три компании кои што го добија тендерот, тоа две се од страна на компанија од Каваци и договорот треба во среда се потпише и за 15 дена ќе ги воведеме во работа. Значи тие голем проект од 850 000 евра, ќе има комплетна реконструкција на водоводната и атмосферската мрежа со враќање во пробитна состојба на асфалтот, нова улица. Со отпочни рок на завршување е 6 месеци, така до крајот на годината тоа го завршуваме. А за оние 2,5 милиона евра кои ќе ги имаме грант преку КВФ, Германската банка и Сојузна република Германија, сите проекти ги имаме изготвено. Денеска баш таа одлука ја донесивте за примање на проекта за донација, успеавме проектите да ги заиме донација. Проектите се изработени врз основа на координација со јавното предпријатие Комунарец, со нашите служби градежници, со хидролози кои што претежно 95% се наменети за атмосферска и кондиционна инфраструктура во општина Каваци. Вчера бев, покрај тоа што беше недела да ги посетам доградбите на занималните, во ваташката градинка е во завршна фаза, за месец дена ќе бидат пуштени во функција. Таму се 5 занимални по многу добри стандарди направени.
Опремата веќе е пристигната, опремата треба Министерството за труд и социјална политика да обезбеде, веќе е обезбедена и стигната. Очекувам нега за месец дена до Мисипо да ги пуштиме тие две занимални. Таму ќе се сместат плюс дополнително околу 60 дечиња. Нормално, штом бидат готови, дали на воредна седмица, дали на редовна, ќе ги ставиме во употреба. Во градинката, во Пепито школото доле, крадбата е малку посериозна, таму се 5 занимални, затоа што е посебен век, посебна катна зграда. 5 занимални, таму треба околу 140 дечиња да сместиме, таа би била негде за 2 до 2,5 месеци готова. Опремата исто така ќе потенцирам дека е стигната. Ако заокружиме со тоа што во Марина градинката ќе има 2 занимални со 40 дечиња, во Пепито 5 занимални со 140, тоа се 180, во Ватошо ќе сместиме околу 60 на деца, тоа се 240, и во Возаци, кога стигнеме градинката, ние ќе дојдеме на фаза на веќе, завршна фаза со дечињата кои ќе чекат на список за примање, негде околу 300. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски денеска најави дека повеќе капитални проекти низ земјава ќе се реализираат во вториот и третиот квартал од годината. Во нашата земја во моментов се имаме засилена градежна активност и во делот на изградба и реконструкција на патиштата, изградбата на железниците и се разбира еден од главните приоритети исто така изградбата на газоводната мрежа. Сакам да потенцирам дека во овој период, заклучно во вториот квартал, очекуваме сериозно интензивирање на изградбата на сите овие експресни регионални патишта, кои што се преку 30 на број во моментов кои што се реализираат во нашата држава. Така да моите очекувања се дека во вториот, третиот и четвртиот квартал ќе имаме сериозно зголемување на капиталните инвестиции во нашата земја. Во моментов се одбиваат изградба и реконструкција на повеќе патни правци, како што кажав, покрај експресните патишта. Во моментов се работи на патот Струмица Новосело, се работи на патот Маврово Никифорово, се работи на транзитот Кавадарци, се работи на патот каде што денес вршиме увита, тоа е регионалниот пат Пробишти Бзлетово и уште многу други патишта кои што се некаде преку 30-тина, исто така очекуваме дека до крајот на овој месец уште повеќе патишта ќе отпочнат со реконструкција. Така да нашите очекувања дека се е дека ќе имаме сериозно зголемување на капиталните инвестиции, она што се разбира и владата го најави, тоа е дека оваа година навистина ќе биде економска година и ние заедно со директорот тоа го тврдиме, поготово во нашиот ресор, бидејќи сите показатели укажуваат на тоа дека навистина ќе биде до крајот на градежната сезона, тоа ќе трае долго, се разбира до ноември декември, ќе ги исполниме сите оние очекувања и ветувања кои што ги има владата на нашата држава. Дадено. Сакам да потенцирам исто така дека имаме интензивирање во делот на железницата и посебно во делот на газоводната мрежа, на сите лотови кои што се работат, тоа и времените ситуации го покажуваат. Заклучно со вториот квартал очекуваме сериозно зголемување на капиталните инвестиции, се надевам дека до крајот на оваа година, она што го најавивме, а тоа е дека во голема мера тие ќе бидат реализирани и тоа ќе се случи. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство предупредува, најавените врнежи ќе создадат одредени проблеми во земјоделството. Променливото време со повремени врнежи од дожд и пониски дневни температури на воздухот ги одржува земјоделските култури во активна состојба со доволно влага во почвата, но и со услови за појава на плевели, болести и штетници заради големата релативна влажност во воздухот. Под влијание на серија влажни бранови денеска и во наредните денови времето ќе биде претежно облачно и нестабилно, на повеќе места со обилни врнежи од дожд од над 50 литри на метар квадратен, а во крајните западни и југоисточни делови и над 70 литри на метар квадратен за целиот период. Локално процесите ќе бидат во форма на невреме со грмежи, засилен ветер и појава на град. Според прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи, новите врнежи од дожд ќе започнат да предизвикуваат проблеми со пролетната сеидба, расадувањето на тутунот и останатите работи на отворено, поради големата влажност, особено во површинскиот слој. Понатаму во сообштенијето од Министерството се вели, ваквите временски услови и понатаму не се поволни за пчеларството заради интензивниот пролетен развој, каде потребите од чести излетувања и носењето на храна се многу големи, а ветровитото и врнежливо време тоа не им го дозволува. Се препорачува да се превземат превентивни мерки за зацврстување на пластениците и другите конструкции, да се расчистат од водните канали за полесно одлевање на површинските води и заштита од нив.
Кризниот штаб на Обштина Неготино одржа вонредна седница. Грмежи, врнежи, појава на град и големо невреме најавуваат синоптичарите, според кои земјава ќе биде под влијание на серија влажни бранови. Најавите се дека врнежите ќе бидат пообилни во јужните делови, при што се очекуваат врнежи од 50 до 70 литри на метар квадратен. Ваквите прогнози ги мобилизираа надлежните од Обштина Неготино, па така тие одржаа воредна седница на кризниот штаб, на кој беа координирани евентуалните активности кои би се превзеле, а се распределија и обврските помеѓу надлежните институции. На седницата на која присутствува и представници на Обштина Демиркапија, Овара Неготино, Противпожарната единица, Јавното предпријатие Комуналец и Дирекцијата за заштита и спасување, беа земени во предвид сите потенцијални ризици, ресурсите кои може да бидат мобилизирани, механизацијата која може да биде ставена во функција, а од Дирекцијата за цивилна заштита и спасување обезбедени се 1800 вречи со песок. Контактирани се и сите градежни фирми за ставање во функција на нивната механизација. До граѓаните се ја апелира да не ги паркираат возилата на главната улица Маршал Тито до полициската станица, како не би дошло до нивно оштетување, но и да се обезбеди простор за брза и ефикасна интервенција на надлежните. Се апелира и до жителите на населените места да бидат подготвени за вклучување во евентуални акции со работна рака и механизација. Надлежните продолжуваат со будно следење на состојбата, а се очекува да се одржи уште една седница на кризниот штаб. За најавите за невреме и обилни врнежи од дош, денеска ќе заседава и кризниот штаб на Обштина Кавадарци. За донесените заклучоци ќе информираме во утрешното издание на вестите. Објавен е тендерот за субвенционирана зелена нафта за земјоделците. Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој денеска на електронскиот систем за јавни набавки на Бирото за јавни набавки го објави тендерот за набавка на гориво за земјоделска механизација. Оваа јавна набавка е согласно планот за јавни набавки на платежната агенција и по програмата за финансиска подршка во земјоделството. Предходно, согласно процедурите, беше објавен техничкиот диалог на кој што сите заинтересирани компании имаа можност да ја разгледаат тендерската документација да дадат забелешки доколку имаат. Право на учество имаат сите странски и домашни правни и физички лица или група такви лица, понудувач, кои се регистрирани за вршење на дејноста поврзана со предметот на договорот. За носител на набавката ќе биде избран оној економски оператор чија понуда претходно е оценета како прифатлива, се вели во сообщението од Министерството за земјоделство и се додава. Рангирањето на понудувачите ќе се врши според висината на понудените цени. Со оваа јавна набавка Платежната агенција овозможува кофинансирање на 30% од трошоците за набавка на гориво за земјоделска механизација. Согласно изработената методологија, висината на подршката по корисник е утврдена во зависност од големината на површината и типот на земјоделски култури што ги одгледуваат. Онаа компанија која што ќе го добие тендерот ќе треба да ги испечати платежните картици, потоа да ги достави до платежната агенција која што преку подрачните единици ќе ги доделува на земјоделците. Платежните картици ќе бидат со определен износ врз основа на големината на површините и земјоделските култури за кои конкурирале земјоделците за субвенции во 2018 година. Со утврдениот износ, земјоделците ќе можат да купат исклучиво евродизел гориво за земјоделска механизација. Картичката ќе може да се користи повеќе кратно, се до исцрпување на нејзината вредност. Инаку оваа мерка се воведува за прв пат на барање на земјоделците, зашто во програмата за директни плаќања се предвидени 200 милиони денари, а ќе бидат опфатени околу 55.000 земјоделци. Со оваа мерка драстично ќе им се намалат производните трошоци на земјоделците, со што ќе имаат порентабилно производство и поголеми приходи, а домашните земјоделски производи ќе станат поконкурентни на пазарот, се истакнува на крајот во сообщението од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од денеска до крајот на мај е отворен јавниот повик за поднесување барања за надоместување на дел од трошоците на граѓаните од Обштина Кавадарци за купување велосипеди во тековната година.
Opština Кавадарци со цел да ги стимулира граѓаните за користење на велосипеди, обезбедува повраток на дел од потрошените средства за набавка на велосипед од денот на објавување на овој јавен повик, се до исцрпување на буџетот наменет за таа намена, но не подоцна од 31 декември годинава. Јавниот повик ќе биде реализиран по принципот јавно извлекување. Средствата што ќе ги надоместува Општина Кавадарци се во износ од 50% од цената на велосипедот, но не повеќе од 3000 денари нето износ по лице. Во Кавадарци одбележани 75 години од смртта на партизанката Мара Димова. 75 години од смртта на партизанката Мара Димова Анка беа одбележани вчера во Кавадарци. Делегација од Сојузот на борци и од семејството на Димова положија цвеќе на споменбистата во паркот на Револуцијата. Мара Димова, која го добива партизанското име Анка, е родена во Кавадарци во 1918 година. Потекнува од сиромашна земеделска фамилија која не била во состојба да ѝ дозволи нормално образование. Млада се вработува како тутунски работник во монополот, се вклучува во напредното младинско движење, а зема учество во штрајкот на монополските работници во април 1941 година. Истата година станува член на Скоевската група во Кавадарци, предводена од Стефан Хаджитефов Феткин. По формирањето на одредот Добри Даскалов, во куќата на Мара се изработува облека за партизаните. Меѓу првите борци кои се вклучуваат во одредот Добри Даскалов е и Мара Димова, таа една од најистакнатите членови на АФЖ во Кавадарци. Во борбата што Втората македонска бригада ја води со германските војници на планината Бигла на 18. април 1944 година е тешко ранета. На 12. мај истата година, Мара Димова Анка им подлегнува на повредите. Во Кавадарци денеска се одржа обштинскиот надпревар по прва помош. Денес во салата на Друштвото за гимнастички спортови Партизан се одржува обштинскиот надпревар во пружање на прва помош за учениците од... За учениците од основното и од средните училишта, ова е 28-ми надпревар кој го организира Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци, во кој што учествуваат 7 основни и 3 средни училишта, во кои што учениците ќе ги прикажат своите знаења кои ги имаат научено со менторите по основните школи за пружање на прва помош на повредени и настрадани лица. Вие сте улога на судија. Да. Меѓутоа, на што е, што е она на што се обрнува внимание кај екипите кога настапуваат? Овдека најголемото внимание на кое што обраќаме е пружењето на првата помош, пристапот до повредените и начинот на кој што се дава таа прва помош од децата кои што се обучуваат за оваа работа, бидејќи само еднаш во животот може да ви притреба ова, а тогаш не е лошо да не сте, мислам, не е лошо да знаете некои работи, да му пружите на некој прва помош кој што би спасиле некој живот. Гледаме три пункта, дали на сите три исто се работи или станува збор за различни? Не, се работи за различни позиции и различни повредени. Например, на овој пункт тука има повреда на унесречени лица од удар од електрична струја, повреда на глава во кој што лицето е повредено и е во несвестица, така да овие се практични вежби во кои што овие млади деца би можеле да научат многу работи. Докторе, најдобрите средношколци одат на републички надпревар? Основците не, а најдобрите средношколци одат на републички надпревар кои што се организира на ниво на Република Македонија, така да... Ме се чини во Битолово во септември, така? Да, во Битолово во септември. Колку досега, еве, колку сте вие запознани со фактот, колку досега младите кавадарчани прикажале на вистина квалитетни резултати кога пружањето на прва помош е во праша? Не би можеле да се пофалиме, бидејќи некаде секако сме на средината, така да оваа година ќе се обидиме малце повеќе да посветиме внимание, бидејќи за оваа работа има потреба да овие деца се едуцираат и малку повеќе од лекарски екипи, кои што овие работи би ми ги предале на децата за да може да се прикажат во подобро светло на републичкиот надпревар. Колку дечки број една екипа? Една екипа број 6 дечки, во кои што едниот му е капитен. Така да секој по две дечки се на позиција која што треба да ја изработи.
Значи околу 60-70 дечиња да. Денес ходе на обштинскиот напор. Да, моментално се толку. Јас ви благодарам многу, на дечките им посекуваме успех, па се надевам ќе мрднеме таа средината нагоре. Па мислам дека оваа година малку ќе посветиме повеќе внимание да можеме да покажеме подобри резултати на републичкиот напор. Општина Неготино објави јавен повик за финансирање на спортисти и спортски клубови. Неготинската локална самоуправа објави јавен повик за распределба на финансиски средства на спортски клубови и спортски сојузи од општина Неготино. На повикот може да се пријават спортски клубови и сојузи кои се регистрирани на територијата на општината и тука имаат седиште. Субјектите кои ќе се пријават на јавниот повик треба да поднесат комплетна документација од извршена регистрација на клубот или сојузот, годишна програма за работа, апликативен формулар за доделување на средства во вид на попишен образец, доказ дека немаат блокирана сметка, доказ за активна намена сметка добиен од надлежна институција. Апликациите се доставуваат до Општина Неготино и во електронска форма до одговорното лице за спорт во Општината. Општина Неготино го задржува правото да изврши проверка на податоците наведени во апликациите во секое време. Од спортот. Тиквеш во еден тврт надпревар без многу убавина одигра без голови 0-0 со директниот конкурент за втората позиција екипата на Кожув. Викендов се одигра средбите од 25-то коло во двете втори македонски фудбалски лиги. Еве ги резултатите. Вела за Рими, Генчка Лемлер 1-1, Лабуништа Скопје 2-1 и Лабуништа дефинитивно по сите математики си го обезбеди второто место и бараш надпревар, најверојатно со фудбалскиот клуб Тиквеш, за пласман во повисок ранг. Струга Тримлум Гостивар 0-0, Гоблен Јуниор Тетекс 0-4, Кораби Пелистер 1-0. Со овој пораз Пелистер се отпиша од борбата за врвот. Струга Тримлум нов праволигаш 51 бод, Лабуништа втори 43. 8 бода помалку, на третото место има Пелистер кој собра 35. 34 имаат Скопје и Гостивар, Вела за Рими има 33. Кораби 32, Тетекс 29, 26, Генчка Лемлер, Гоблен јуниор 21. Идното коло, следната сабота, само да напоменам дека ќе биде многу интересно, со оглед на фактот што има неколку директни пресметки во борбата за обстанок, па така се очекува токму интересна борба и интересна завршница, особено, реков, битката за обстанок во лигата. Во 25-то коло Втора македонска фудбалска лига група Исток беа постигнати и следниве резултати. Детонит јуниор Варда Неготино 4-2, Борец Брегалница 2-0, Партизан Обршани Каменица 0-2, Плачковица Китго Пехчево 0-4 и во Карадарци второто дерби Тиквеш Кожув 0-0. Цврст надпревар, борбен надпревар, надпревар од голема важност за двете екипи. Двете екипи се оддадоа по една, би рекол, идеална шанса за постигнување на гол и целиот тек на надпреварот беше тука некаде на средината на теренот, иако, рака на срце, нашите има повеќе од игра, меѓутоа едноставно имавме голем број на повредени фудбалери кои што не беа во составот, не беа во тимот, па така оние помладите мораа да подполнуваат дупките кои што настана со неиграњето на првотимците. Еве како изгледа табелата. Борец е новиот прволигаш, 63 бода, Тиквеше втори има 54, 5 повеќе од тимот на Кожув кој има 49, а 6 повеќе од тимот на Брегалница кој има 48. Две кола се во крајот. 5 бода е разлика со Кожув. Ние до крајот играме прво дома, наредната сабота, овде дома токму со Детонит јуниор и со победа сите математики ги разрешуваме. Во последното коло ќе гостуваме во Велес на екипата на Борец, а Кожув во ова коло гостува, игра на домашен терен токму со Борец. Надпревар кој ќе биде од исклучителна важност и за само за тимот на Кожув, а не за тимот на Борец, кој веќе се обезбеди пласман во Проволигашкото друштво. Интересно ќе биде и овде во дното на табелата, бидејќи спомнавме Борец прв 63, Тиквеш има 54, 49 Кожув, 48 Брегалница, 44 има Китго од Пехчево. Е, сега следуваат Плачковица и Детонит јуниор со 24,
Каменица Саса има 17, Варда Неготено 14, Партизан Обрешани 13. Кажав, но ке повторам, идната сабота на 18 мај од 16:30 во Кавадарци, Тиквеш го пречекува Детонит јуниор, дојдете да ги поздравиме нашите дечки и да им посакаме среќа во баражот за прва лига. Утре променливо облачно и нестабилно со врнежиот дошт, наместа обилни локално во форма на невреме со грмежи и засилен ветер, температура до 19 степени. Со информацијата за времето завршуваме, имајте секој добро со нашата програма.